Министърке, най-първо ви благодарам, що я прихвативте поканата за университетските медиуми. Ке почнем и ке зборуваме генерално за образованието и ке почнем, може би, с най-големият проблем моментално за университетите. Бройката на студенти драстично се намалва, предпоставам дека и вие сте прилично свестни за тоа. Имаме ситуация, кога балканските университети нудат бесплатно образование за наши студенти, за македонци, кое што е своевидна нелојална конкуренција. Имаме ли некаква стратегија како министерство, како држава за ова? Најпрво ви благодарам за можноста да се обратам на вашите медиуми и многу ми е драго што ви постојат универзитетски медиуми каде што може да се пласираат информации кои што се во интерес и на студентите и на професорите на универзитетите. Сметам дека намалувањето на бројот и на ученици, понатаму и на студенти е и демографско прашање. И секако дека сите ние кои што сме во системот се соочуваме со ова прашање, се дискутира, демографски политики се воведуваат во државата, малку даваат ефекти, знаете дека имаше и голем период во кој што од државата се иселуваат околу младите. И сето тоа доведе до тоа да имаме помалку студенти. Но многу е значајно и дека па имаме и многу факултети и универзитети на број на жители. И тоа исто така е предизвик за кој што треба понатаму да се разговара. Но она кое што државата го прави во континуитет е поттикнување на универзитетите да имаат што поатрактивни програми, со тоа што нивна е целосно автономни се целосно познавиот закон за високо образование што го донесе министерката Рената Десковска. Ние во моментов ги зголемуваме стипендиите за студентите, посебно оние кои што имаат потреба од поддршка од страна на државата, значи социјалните стипендии за двојно речиси се зголемија. Еве сега поведовме и студентски оброк, за да и тоа биде една материјална поддршка и да речеме подкрепување на здравјето на студентите кои што не се затоа што оние кои што се хранат здраво имаат и подобар потенцијал и подобро ментално здравје и физичко здравје. Така да тоа се се сегменти од подобрување на пристапот до високо образование во државата. Да не заборавиме дека за прв пат оваа година ги вративме и стипендиите за втор и трет циклус, за да па создаваме и кадар што ќе остане на факултетите, кој што ќе биде современ, подмладен и кој што ќе може понатаму да работи на подобрување на програмите. Затоа што сметам дека студентите бираат да одат надвор не толку затоа што е бесплатно, затоа што и кај нас образованието е субвенционирано од државата, еве имаме и стипендии и така. Но атрактивноста на програмите е многу значајна. Јас си кога разговарам со младите луѓе и со студентските собранија надвор, поврзувањето на различните научни дисциплини, создавањето на знаења кои што им се поконкурентни на пазарот на трудот во високо образование, сметам дека е најзначајно за младите. Така да тука би еве видела дека на долг рок универзитетите имаат доволно слобода во законот за високо образование да стануваат се поатрактивни, да се поврзат регионално, да се поврзат и со други универзитети добро рангирани и да направат одредени програми кои што ќе бидат презентирани или ќе обстојуваат во нашата држава, ќе бидат акредитирани, но секако ќе даваат знаења кои што се интернационално прифатени и стандардизирани. Проблемот со немањето на студенти не е само нити македонски, нити локален, еве јас спомнавме Словенија, нивните студенти пак одат во Западна Европа. Имаме ли ние капацитет пак да привлечеме студенти од помалку развиените од нас? Имаме и мислам дека вашиот универзитет, а имаме и други универзитети кои што создаваат атмосфера во која што привлекуваат странски студенти. Се уште треба да работиме на надминување на бирократските процедури и ограничувања кои што се појавуваат во процесот на прифаќање на тие студенти. Добивање визи, престој и се останато, затоа што тоа па ја отежнува или ја прави комплицирана целата постапка. Затоа секако дека е многу значено за тие кои што се помалку развиени земји да ги привлечеме кај нас. Но сепак се потребни атрактивни програми. Затоа што ако тие бираат дали ќе одат во Љубљана или ќе одат во нашата држава, секако дека ако поатрактивни се во Љубљана ќе одберат таму. И таму им е бесплатно и ако го направиме и ние бесплатно ќе биде веројатно изборот таму. Така да е многу значено првенствено да работиме на квалитетот и мислам дека вашиот универзитет навистина прави исчекор секоја наредна програма во подобрување на квалитетот, но и атрактивноста како за условите за студентите и сервисите кои што се нудат, така и за начин на кој што професорите ги презентираат програмите. Но мислам дека секако еден од начините како да имаме повеќе студенти во државата кои што понатаму се и потенцијал за економијата, за развој на државата, да биде и привлекување на студенти од надвор. Господовте, квалитетот, факт е дека нашите универзитети тешко стигнуваат на светските рангирања, тешко ги има и во првите 500 на шангајската листа. Колку ние можеме да направиме? Неодамна имаше промена на легислативата за високо образование. Колку можеме да направиме? Потребни ли се можеби нови реформи во високото образование?
Законот многу дозволува и тоа е скоро направен, но сега е многу важна проактивноста. Ниту еден закон сам по себе не се имплементира и ниту една постапка сама по себе не постигнува резултати ако таа не е поттикната, поддржана како постапка од самите луѓе во системот. И сметам дека сега е многу значајно да нашите професори, нашите представници на факултетите, на универзитетите, што повеќе се вмрежуваат со оние во регионот универзитети, кои што се истакнати како Белград, Атина, Љубљана, но исто така и во развиените западноевропски земји, и да видиме и да потикнеме дали можеме одредени заеднички дипломи да направиме тука, дали можеме друг тип на програми кои што се поатрактивни. Ја гледам дека економскиот факултет исто така има некоја идеја за меѓународна акредитација, па со тоа веќе се подига нивото на самите програми кои што таму се нудат. И мислам дека не толку колку што ни требаат легислативни реформи, колку што ни треба сега отворен пристап од страна на факултети и универзитетите кон светските искуства и носење на тие искуства дома. Но многу е значено ревизија на студентските програми, кои што навистина треба да станат многу поатрактивни од тоа што се денеска, и секако дека научните подрачја мора да се поврзуваат. Затоа што гледам дека во светот, па имаме и тука универзитети, тие се јавно-приватно партнерство, ама веќе имаат поврзување на обштествени со техничките науки, создавање на нови подпрограми, да речеме, на одредени студентски програми, за да може да сето тоа има поголема апликативност. Генерално високото образование е многу скапа работа, државно, нели, особено ја чини државата многу. Ако сакаме квалитетно образование, треба да го жртвуваме можеби квантитетот на бројката на студенти, да произведуваме можеби поквалитетни студенти. Имаме ли финансиски капацитет за тоа? Државата многу финансира. Ако вие ги извлечете финансиските средства, ќе видите дека навистина големи финанси се сливаат. Но начинот на кој што се креира уписната политика, начинот на кој што се одлучува за одредени приоритети, сметам дека треба понатаму да се менува. И досега, ако ние ги финансираме факултетите по студент, тогаш вие добивате квантитет на наспроти квалитет. Зошто не би ја смениле парадигмата и да кажеме дека да, ова се потребните профили, но со овие компетенции, како излезен резултат, велиме, затоа што сега основното образование го врзавме со национални стандарди и излезни резултати, зошто не би го поврзале понатаму и високото образование? Но за тоа е потребна голема дебата во самите универзитети, за да може да го постигнеме она кој што велиме квалитет наспроти квантитет. И тогаш државата финансира подаден договор одреден универзитет или факултет, и тој запишува број на студенти субвенционирани од државата онолку колку што е потребно, но значајно е со кои излезни резултати или со кои знаења тој студент и тој кадар ќе излезе. Да го земам наједноставно педагошкиот факултет. Компетенциите кои што ги постигнуваат наставниците денеска на педагошките факултети не се тие кои што ги бара современото образование. Ако ги погледнете студиските програми, тие навистина не се современи, не се она кое што денеска образованието го бара. Да, дигитализација нема во тие студиски програми, а е значено да ги имаме затоа што во 21 век дигитализацијата во образованието е нужна, не е нешто кое што е надстандард, тука апсолутно е нужна и мора да се воведува. Така да сметам дека чекор по чекор и целиот овој притисок кој што го правиме во промена во основно, промена во средното образование ќе дојде и во самото високо образование, но тука тоа не може да се наметне, туку напротив, заради тоа што универзитетите се автономни, јас како министерка очекувам и поголема проактивност и дебата на самите универзитети. Јас сум сигурна имаме професори, ректори, декани кои што навистина сакаат да имаме квалитетно образование и кои што би застанале во една таква дебата рамо до рамо со министерството. Сосема на кратко, се размислувале за нов начин на финансирање на универзитетите? Да, создаден е и Националниот совет и одборите за акредитација и евалуација и така натаму, така да сите оние законски услови се создадени за да се предложи еден нов модел на финансирање. Согласно Закона за високо образование, моделите за финансирање во високо и во наука се во надлежност на Националниот совет и тие си започнаа со работа. Јас сум сигурна дека во наредниот период сигурно ќе излезат со одредени предлози за кои што сите заедно ќе дебатираме, дискутираме со надеж дека успешно и понатаму ќе се прифатат. Имавте средби со студенти низ целата држава. Кои беа најчестите барања од нив?
најчестите проблеми. Многу сум среќна што точно кога дојдов како министерка, воспоставивме еден систем на координација и комуникација со младинските организации, студентските собранија, тоа се вика Млади МОН. Тие веднаш испорачаа барање декларација во која што побара да имаме стипендирање на втори, трет циклус, да имаме да се имплементира во рокот зададен субвенциониран оброк, да се зголемат стипендиите и за само една година успеавме да сето тоа го оствариме како нивно барање. Продолжуваме да соработуваме со нив на воспоставување системи за подршка на кампусите. Тие бараат психолози да се вклучат во подршка на студентите, што е многу значено за нивното здравје и за нивниот понатамашен развој и напредок, и сметам дека и тоа ќе го надминеме во наредниот период. И така како чувствуваат одредена прашање или проблем, имаат потреба од подршка, се обраќаат во МОН и заеднички ги надминуваме овие прашања. Сум навистина многу среќна затоа што тие точно знаат што им треба и што сакаат, и јас сум среќна што имаме такви млади луѓе. Кога ги решаваме нивните прашања, едноставно создаваме подобри услови да тие останат тука и да си ја гледаат иднината дома. Ви благодарам за интервјуто. Ви благодарам на можноста.